беше тоа босо моме, да. Босо моме по ливади со цвекиња, со колорица се. Да. Многу убаво, убаво некако на самиот почеток да го најавиме убавиот разговор кој што следува. Елена, пред се ни е драго што ти имаме во студија. И мене ми е многу драго што имам прилика да се дружам со вас, исклучително позитивни личности, како што и студиова, така да верувам дека ќе имаме убав разговор. Да, тоа ти го ветуваме. Да. Најинтересно ми ја чека и јас да одобрам на крај ти тек. А добро. Ние сте тим, ние сме е. Тоа се трудам да тимска работа. Друго бев замислен. Сва си има една огромна желба до режија, ако може видео записот кој што го слушнавме, да ни оди и во позадина, па и музиката да ја слушаме, бидејќи тоа навистина многу убаво изгледа. Да, еве. Еве си Елена, види на кукав голем бим. Видела да си ја вака голема издание. Си се допаѓаш? Јас ќе погледам, извинете. Да, нормално да уживаш вака на голем екран. Што има. Па добро суме. Елена ни дојде денес на гости. Да. Нека се повод, види. Да, со повод и со причина се разбира. Ајде прво да поразговараме за видеозаписот, па потоа ќе се фокусираме на албумот. Да, видеозаписот беше и всушност изработен за да се најави албумот, ете ќе почнеме со него. Го изработивме за песната Босо моме од причини што решивме летна промоција да направиме и некако песната беше адекватна за овој период од годината и самиот видеозапис беше работен во Лазарополе, еден од најубавите предели во Македонија според мене, каде што има и убава шума, а има и убави ливади. Така да направивме една комбинација од ливадите со нарциси кои што цудат крајот на мај. И значи тогаш е снимен спотот. Да, тогаш е снимен панелист додека се тоа дојде да стаса за промоција, ете дури сега јули месец баш онако убаво се совпадна со овој летен период од годината. И така Босо моме е најава за целиот овој проект кој што е насловен кој што ме чуе да пеам и во него има така една убава комбинација од 10 композиции, односно 10 народни песни. Многу свежо изгледа албумот, мора да признаеме, еве ја насловната страница и се разбира и задната страница. Многу убаво, многу цветно некако. Има нешто поврзано со цвеќето, дури и денеска си така некако флорално облечена. Ај, добро, внимавав јас, пошто знам дека студиото ви е многу екзотично, адаптирано така за периодот, па гледам некако јас да се согласам тука. А инаку и омотот беше размислуван исто така долго време беше ставен на тапет како да изгледа, па да не биде многу темен од надвор, па како ќе биде внатре, па кога ќе се отвори внатре да има изненадување едно од цветови. И така баш некако, да кажам и спонтано, ама и со умисла излезе вака целиот пакет. Верувам дека ќе им се допадне на оние кои што ќе сакаат да си го набават. А до сега има многу позитивни критики и за тоа како изгледа и за тоа како звучи, што е многу важно. Тоа е навистина многу важно. Со кого соработуваше на целиот овој проект? Овој проект има за себе навистина еден голем тим, бидејќи се работеше многу долго, ќе пробам да опишам како, иако накратко, како тече целиот оне. Но може и обширно да го доловиме тој момент на гледачите. Оне период додека се изготвуваше албумот, започна се уште пред 2 години, значи. Ќе објаснам и зошто се направи толкава пауза. Прво се правеше изборот на песни, генерално е тоа еден широк спектар на песни кои што јас го познавам, како изведуваш веќе 15 години на сцена. И песни кои што мене ми се посебно драги. Меѓутоа се одеше и на тие емотивни моменти, нели дали ми е мене песната драга, омилена за пење, но и технички дали како ритам ќе се вклопи во целата приказна и дали нели ќе се постигне на динамика на музичкиот албум, онака од почеток до крај кога ќе се слуша целиот материјал кој што е снимен. И така се направи еден избор од 10 песни кои што се чекаа свој аранжман. Тоа се 10 народни песни кои што се испеани од нашите доајени познати на македонската народна песна, почнувајќи од Васка Илиева, Петранка Костадинова, Костадинка, тука се Никола Бадев и Кирил Манчевски, значи тоа се изведувачите кои што базично ги имаат испеани овие песни кои што јас одлучив нели да ги препеам или да добијат свој аранжман. Така што голема е храброста да се оддени нивна песна. Се согласуваш со тоа? Така, се согласувам. Да, меѓутоа, јас вчера на сцената цели 15 години. Многу години на сцена, значи веќе
ова е некој мој скромен јубилеј, јас би кажала 15 годишен како сум на сцени, како јас континуирано ги изведувам песните од овие пејачи. Така што за мене не е нешто ново, ова ми е, како да кажам, нешто најблиску до себе, нешто што најдобро можам да го направам, бидејќи пред се многу ги имам слушано, многу ги имам анализирано и многу ги имам проучувано како овие интерпретатори кои што ги споменав пред малку, така и имам многу работено на терен со оглед на тоа дека нели поседувам и музичко образование, со оглед на тоа дека долги години бев и професор во средно музичко училиште каде што предавав народно пеење и сето тоа е еден долг процес како проучувач, истражувач и интерпретатор на песните. Така што за мене представува храброст, но тоа е нешто онака најнормално што јас најдобро знам да го правам. Така што си избрав, како што кажав, 10-те песни, беше многу тешко да се одберат, многу ги слушавме, многу ги анализиравме со мојот сопруг, кој што ми е колега, пријател, не знам што, брат се ми е. И со човекот кој што е заслужен за аранжманите на сите 10 песни, тоа е Александар Јовевски, кој што од самиот старт верувам дека имаше замисла за тоа како сакам јас да изгледа овој албум, меѓутоа толку добро успеа да ме прочита и толку добро успеа да ме наслика преку албумов и како карактер и како човек, но и како изведувач. Буквално го направи за мене она што јас го сакав и јас го добив она што го очекував од него. Еден голем поздрав до него и една благодарност за целата издржливост, бидејќи јас и не сум така весна, да кажам, да некој ме поднесе додека се правеа сите овие аранжмани. Имаше доста нели комуникација меѓу нас како тоа да изгледа, па ајде да додадеме уште нешто, ајде сега да одземеме, па да не е многу некако кич, па не знам, ајде да направиме промени. И секоја една песна беше долго работена и многу се внимаваше како ќе излезе. Буквално секоја песна има долг процес на работа. Така можам што да претпоставам колку време треба за да се сработат тие 3, 4, 5, максимум 6 минутки, посебно кога станува збор за ваква музика, каде што нема можност за било каков кикс, народски кажа. Па беше целта да се направи еден така современ, еден урбан звук, да се даде на нешто што е народно. Многу е тешко да се направи тоа. Меѓутоа, знаевме што сакаме да добиеме, знаевме што е што сака денешната публика да слуша, што бара денешно во модерно време, па некако се адаптиравме според тоа. Така излегува 10 за мене многу модерни народни композиции кои што ја имаат задржана автентичност, ја имаат задржано базата на пењето. Сакам да кажам дека во делот на мелодискиот дел на песните нема буквално никаква измена од тоа што како база се испеани од нашите доајени. И не може да е лош производ и да не е нешто убаво за убаво, бидејќи спомена, не е нешто што е на брзина и ради реда. Цели 2 години вложено труд во ова парче и вреди секој да го има и да го слуша. Така е, тоа е долг процес. Може би ќе беше и се ова некако порано, беше планирана промоција есенска за 2017 година. Меѓутоа, дојде на свет моето второ синче и некако сакав да се посветам на тие мајчински моменти каде што јас му преку потребна на моето бебенце. И се уште сум, нели, ама има еден период кога се тие исклучително зависни од нас. И јас сакав да си го живам периодот, албумот можеше да почека и кариерата, нели, нешто што цел живот останува да ја градиме и надградуваме. Па така одлучив да му го понудам на моето второ дете истото што му го имав, нели, пружено и на првото, не сакав да не се љутат после кога ќе пораснат. Ништо не сакам да недостасува. Така што се направи една пауза од причини, нели, овие се мотивни причини што ги кажав, меѓутоа јас си осетив промени во мојата боја на глас во текот на снимањето, бидејќи веќе имав снимено 3 песни, па потоа се направи пауза, се снимија сите инструментални делови, нели, а мојот вокал почека додека јас го донесам на свет моето бебе, па се стабилизирам, па дури после влегов во студио да ги доснимам останатите песни и сними во еден ден 6. Значи толку долго време си ги, ги имам во себе, ги вежбам низ дома, нонстоп ги пеев. И влегов во студио и ги, баш онака машки ги снимив 6 песни.
Тоа ми беше малце и криво, си викам дали требаше да им посвета малце повеќе време и повеќе внимание, или може би е добро што одеднаш измениш. Одеднаш, да, тоа е таа првата вистинска емоција која ти се дадеш и потоа не може да се повтори. Точно, таа енергија не се повторува, точно. Да. Има вкупно 10 композиции, која ти е тебе вака омилена, да речеме? Тешко да. Знам дека е тешко да. Тешко прашање тоа, тоа како да ме прашате кој од двете деца дома повеќе ги сакам. Не. Да, сите мајки така викаат. Па и спаси вика не за повеќе сакам. Па добро, мајка ми нема кажа дека сум прво дете, па за тоа. Поголемо да не рачаме. Поголеми потреби има дете. Се надам сестра ми не го гледа. Па и аз така се обидувам да го утешам моето прво синче, бидејќи тоа веќе има 5,5 години, веќе нели разбира се. Па добро, јас тебе подолго те сакам, затоа што 5,5 години веќе си ми дома, брат ти е малку помал, него пократко време го сакам. Тежината е иста, така. Ова е нов метод, да. Да, смислен е овој. И пали, еве да знаете. Е, па не пали одговорот дека не можам да издувам, сега мора да ми издуваш една песна. Некако, знаеш, онака, прва, например, во моментот, еве, на која прво ти текна? Или на која прва песна највеќе реагираат твоите синчиња? А, сигурно сум дека пеете по дома, да. Ниско рија зелена или босо моме, како што ја крстев ме ние, е прва песна која што обшто имам некогаш испејано сама на сцена. Тоа е голем момент за мене. Прв пат излегов на сцена и настапив со оркестар во живо. И тоа беше баш оваа песна. Бе прилично мала, неискусна. И сето тоа некако се развиваше, се надградуваше. Стана многу... Дојда, нели, наред да се испеат и многу посложени песни ги имам во албумот. Секоја песна, како да кажам, ми е посебно драга, бидејќи има некаква приказна за себе. Да има речеме, дел од тебе исто така. Има дел од мене, секако. Да, да речеме, еве Киријана е тука на албумот, прва. Киријана ми носи толку многу убави моменти на сцена, толку ме подсетува на аплаузи на една бројна публика, бидејќи таа ја изведува долги години во танец. И некако ми е посебно сценски драга, може би не толку емотивно да сум врзана за приказната на песната, меѓутоа толку многу имам сеќавање и убави моменти од оваа песна. Скоро секоја песна од албумот има некоја приказна за себе. Така што не можам, стварно не можам да издвојам. Ево ова има приказна дека ми е прва, ама не дека ми е нешто. Секоја си има нешто своја. Посебно, да, нешто да своја, би издвоила како посебно драга сите песни. Ми се драги затоа и се тука на мојот прв албум. Така. Може ли да се подсетиме на Киријана, онака многу кратко на суво да ни отпееш нешто? Како не? Не беше договорено. Ова не беше по сценарио, да. Не е договорено, ама Киријана, вино продава. Кираји море не дава, на кираји не дава, леле, на стојан вино море продава. Браво! Браво. И сега доаѓа онај моментот, нели, тука се вие добро, кино игра орац, он таа тоа му е неостварена желба некако, па затоа подстана. Многу, многу убава песна која што не знам и да ти е смачена од сево животот, мислам дека во моментот не може да останеш замнозучен. Ја мислам дека ова ќе се слуша во автомобил долго време и дека ќе правиме видео клипчиња, уште сега знам во глава ние и ќе те ги пратиме, да. Има многу такви песни, за жал публиката не ги познава колку многу убави песни има во Македонија во наша. Има. Што и не се испејани или се испејани, ама се малку интерпретирани. Не ми беше целта да ги оживувам песните. Искрено сакав да го направам албумот според оно што јас нели најдобро го интерпретирам и оно што најмногу го сакам. Меѓутоа спонтано и се оживуваат, нели? Бидејќи се препејуваат и ајде да кажам дека се подзаборавени, мада Киријана не е така заборавена песна, многу е интерпретирана. Е тоа што јас сакав да го направам од оваа песна и останатите да ги испеам на карактеристичен македонски стил, бидејќи веќе имаме многу влијание од сите страни. Некако нашите соседи знаат многу често да ги изведуваат, па додаваат многу моменти, кои што па ние си ги примаме, свесно или несвесно, ни се допаѓаат или не. Така што внимав на тоа да ги изведам песните на еден автентичен македонски начин, кој што веќе скоро како да го немаме и се ретки пејачите кои што ги пеат песните баш онака на тој стил македонски.
Имам уште едно прашање за песна, може? Може, слободно. За шестата песна, Облога се фаќат момче и девојче. Да нема нешто ова со Охрид поврзано, ова со фаќа. Ова е цело време за Охрид сега. Ова песна која ја изведува Васка Илиева е хумористична песна. Во еден побрз ритм е песната и хумористична помеѓу тоа кој по прв ке посегне момчето према девојчето или девојчето према момчето. Да, таа е песна која што Васка Илиева ја има отпејана и така јас баш сакав да ја оживеам малце, да ја препеам, бидејќи ми е може би една од похитовските на овој албум. Случајно испадна да мене стварно многу ми се допадна. Едва и чекам да ги слушам, да бидам искрена. Да, јас да, морам да признам. Па јас на мојата фан страна најавив дека албумот е веќе спремен и дека ќе биде во продажба. За кратко време се работи на тоа да веќе биде низ продажните места, низ Скопје и низ Македонија. И јас еве повторно ќе кажам на моите фанови дека ќе го објавам денот кога ќе стартува продажбата на албумот. И ако многу ме прашуваат кога веќе конечно ќе може да дојдеме до еден примерок, на моите драги пријатели, блиски веќе им подари, нели? Така, да. Така да и публиката ќе има можност да си го набави албумот и да ги слушате. Спомена дека реакциите од најблиската околина се позитивни. Да, позитивни реакции, тоа се, нели, пак ја кажам мои колеги, и многу е важно мислењето на колегите, бидејќи се тие музичари, нели, сите имаат зад себе некакво музичко искуство и многу е важно да се слушне нивно мислење. Ке чекам и негативни критики од причини што спремни ми се веќе втори и трет албум за работа, интензивно се слуша музика, веќе, како да кажам, сите оние песни кои што не се најдоа на првиот албум, а ми се драги, ги сместивме во една папка за втор албум. Така што сакам да видам какви реакции ќе има од нели од страна на публиката и позитивни и негативни, за да знам каде да се движам кога ќе го изработам вториот албум. Тоа ми се допаѓа што го земаш да. во предвид мислењето на останатите околу тебе, бидејќи да, ова што го правиш за себе, меѓутоа тоа да биде споделено со останатите да. И да им го пренесеш. Секако публиката, нели, ние сме тука за публиката и публиката е тука за нас уметниците и нормално е да ни послужи било каква критика во понатомашната работа. Јас би сакала кога сме тука, нели, ке албумот да го споменам и целиот тим кој што работеше на овој проект. Тоа е еден тим од мои блиски пријатели, музичари, колеги. Цело време го кажувам ова затоа што јас сум долго време на сцената и не сите овие години сум имала можност да се дружам со многу мои колеги и да соработувам. И морам да кажам дека го одбрав нај, според мене, адекватниот тим од музичари за работа. Бидејќи целиот овој албум е снимен во живо. Секој инструмент нели си одзема, си зазема посебно место и еден долг процес беше на снимање, бидејќи многу инструменти се вклучени во ова цела приказна. Тука е Александар Јовски, кој што ги изработи аранжманите, но тука се јавува како инструменталист на пијано, на кавала и тамбура. Потоа е Момчило Митровски на кларинет, Филип Николовски, кој што е на гитара, Дарко Ничевски, кој што е свири хармоника, и мојот сопруг Маријан Андоновски, перкуси. Значи, тоа е еден тим од пет музичари кои што се членови на музичка група Седенка со кои што соработуваме и не случајно, нели, одлучив да работам со нив, тоа се вистински професионалци, на вистина, и врвни музичари, докажани веќе долги години се на сцената. Така што на овој тим се надоврзуваат Илија Филиповски на виолина, кој што го познавам од дете, 20 години се познаваме и секогаш ми викаше: Еленче, кога ќе снимаш, јас сигурно тука ќе те свирам на албумот, супер. Така да си остана на збора, да. Тука се Горан Гешевски и Гоце Пановски бас гитара и Љупчо Чедомирски кларинет. Тоа е тимот на музичари кој што учествува во целиот проект, а како продуцент на истиот се јавува Ангел Ќосев. Значи Ангел Ќосев, исто така еден поздрав до него и една благодарност за издржливоста, затоа што две години се работеше, како што кажав, на овој проект имаше многу моменти, нели, кои што он ги издржа со нас, буквално психички издржа. Ама и физички, две години. Да, да, да. Супер момент. Да, одличен, флексибилен и многу голем професионалец и музичар Ангел Ќосев. Значи, уште еднаш ќе кажам, продукција на албумот. И тука за цело пакет ќе изгледа вака убаво. Компактно.
Да, тука се Костадин Калушев, задолжен за фотографија, и Никола Никуловски, кој што е графички дизайн, го изработи умотот на албумот. Значи, ова вака изгледа заради нив двајца, фотографијата и графиката. И тука има една екипа која што немаше место каде да напишам, ама јас некад во мене си ја имам запишано, а тоа е моето семејство кое што е навистина многу големо и по душа и по број, кое што ми помага и ме поддржува во цела ова работа, а знаеме дека поддршката од семејството е најважна. Кога веќе зборуваме за семејството, многу ме интересира бидејќи твојот сопруг, како што кажа, ти е се, и истовремено и сопруг. И поддршка, мораме да го поздравиме, тоа е зад камерите, да. Да, гледаш, требаше го викнеме. Таа камера таму, може и така. Ајде следам пат. Сега прашањето ми одлед. Не, како изгледа едно секојдневие во дом на семејство со двајца партнери кои што се двајцата музичари? Да, што слушаат децата? Ние сме двајца музичари и двајца колеги на работа. Двајцата работиме во танец, се познаваме уште од средношколските денови. Значи, толку добро се познаваме, дишиме заедно. И многу е интересно. Вопшто не ни е досадно и не се случува да немаме што да разговараме по дома, секогаш имаме, нели? Иако заедно ги доживуваме сите нешта, заедно работиме. И многу интересно. Немаме нешто, немаме различни професии да би се споделиле нешто, нели? Еве денес на работа како ми беше или тебе, ние сме заедно, се заедно доживуваме. Меѓутоа многу пак ќе кажам, убаво да се има таква поддршка покрај себе. Затоа што нашата професија е многу специфична, многу често сме на сцена, многу често знаеме до доцна да работиме, многу често сме одсутни од државата. Патувате, да, точно. Така што е многу важно да се има човек кој што ќе, па не би кажала има разбирање, тој нема разбирање бидејќи истото го работи. Значи заедно работиме, заедно дишиме и се разбираме, фала Богу. Така што за една ваква професија е клучно да се има покрај себе сопруг и поддршка онако како што си треба. Пеете, веројатно е многу забавно да се биде кај вас во вашиот дом. Што велат соседите? Уживаат? Правите такви седенки, знаете да ги соберете сите на купи, онака? Соседите ни се практично од нашиот фамилиарен окружок, така што се навикнати да ја слушаат Елена дома како пее. Навикнати се Маријан да, бидејќи купи сет бубњеви пред известно време, да лупа со бубњевите дома, па нели нормално синчето сака и оно да пробува нешто да изведува. Али сите се некако, не знам, тоа е нормално. Да, ке нас е дома музички, онака секогаш гласно, секогаш има музика, народна претежно. Е, да, тоа сакам да прашам. Елена пее само народна или дома си пее и други песни? А знае Елена да испее дома се и се што, ама главно е оно што е, нели, професија. Не знам зашто така ни ни забава, ни, нели, она секојдневие, она што се случува дома, некако го поврзувам со професија, некако забавното со професионалното ми е тука, бидејќи практично преку слушање си ги барам песните што понатака би си ги обработувала, што би биле на моите наредни албуми и некако тоа ни е. Да, излегува дека работата не е работа, туку работата ти е твој живот кој што го сакаш и го живееш. Е, така, убаво го кажува, да. Да. Никогаш сум памет. Само кога сакаш. Дали Босо Моме доживеа своје видоиздание? Дали некоја од останатите песни ќе доживе исто така? Ќе доживе. Босо Моме ќе помине еден процес на промоција. Спремни сме за втора, нема да откриам која, меѓутоа знаеме точно која, знаеме точно каде ќе биде снимањето и знаеме како ќе изгледа вториот видеозапис и кога ќе биде промовирано, ама ќе биде некаде околу нова година, нешто пред нова година. Така што ќе имаме сигурно убава причина пак да се гледаме и пак да промовираме. Да. Резервираме термин уште од сега пред нова година, таман со музика фантастично ќе биде. Да, да. Ти благодариме многу. Супер брзо ни помина времето, се надејаме дека ти уживаш. Помина. Тоа сите го вика. Време за плажа. Веќе позадината не опоменува. Јас сум навистина благодарна за поканата во вашата емисија и ми беше многу голема чест што денеска си го поминав попладнево со двајца исклучително позитивни личности и што на публиката нели имав можност да ја го доближам од некаде
мојот CD, мојот прв албум и да ја раскажам она приказна која што стои натре во оваа папка. Да, да. Така, ви благодарам уште еднаш за покажа. Ми беше задоволство, Елена. Навистина, благодарим и на тебе што одвои време и што украдовме дел од твоето време приватно, што ми ги украдовме времето на вашите синчиња. Ми беше многу драго. Па ќе кажам поздрав и до сите гледачи и нека сакаат македонската музика, нека ја слушаат, а ако не ја слушаат, барем да ја почитуваат македонската. Апсолутно, кажа, тоа што е наше треба да си го почитуваме, да го а ние почитуваме и што? Реклами.